Пет месеци од трагичната смрт на младите планинари Калина Велевска и Александар Миновски. Предметот е во предистражна постапка и заплеткан во правни процедури и меѓудржавни комуникации на релација Македонија-Грција. Македонското обвинителство се уште ги чека документите од грчките власти. Обвинителството доби известување од Министерството за правда дека испратената замолница за меѓународна правна помош до Грција е примена и очекува наскоро да ги добие обдукционите протоколи, записниците и другите списи за настанот. Во меѓувреме интензивно се превземаат други истражни действија со цел да се обезбедат вербални и материјални докази. Родителите бараат конкретни чекори и заклучоци од надлежните. Пет месеци по загубата на своите деца го изоделе патот до Кајмакчалан, за да ги добијат барем дел од одговорите, кои ги мачат со месеци, а институциите во Македонија и Грција досега не ги одговорија. Останува горчливиот вкус со недоумица, што точно се случило, кобниот 10 февруари пишува во текстот во Нова Македонија новинарот Маријан Велевски, татко на Калина. Двајца млади ги загубија животите на прагот на животот, а истрагата се уште не излегува со конкретни сознанија. За некои други случаи, под притисок на јавноста, правдата беше брза и решителна. Во случајов не е ниту брза, ниту решителна. Одолговлекувањето на случајот само ги зголемува сомневањата дека нешто се сака да се затскрие, некој да се заштити. Обвинителството не ги известува родителите на Калина и Александар што презема за да ја расчисти смртта на нивните деца. Во телефонски разговор за Телма, дел од роднините велат дека и покрај тоа што барале да бидат во тек со постапката и да добиваат информации, досега не биле известувани за действијата што се преземаат. Велат, тајноста на предистражната постапка не сме да важи за оштетените и се повикуваат на праксата на Европскиот сујуз за човекови права. Од обвинителството одговараат дека семействата на жртвите биле на разговор во обвинителството каде им било соопштено дека во предметот ќе бидат преземени сите необходни действија. Увид во целиот предмет велат ќе има возможеле, која тоа ќе биде дозволено со Законот за кривична постапка.